sikiram, gdje neko se sikira. Ова беа единствените зборови кои Љубе Бошковски ги изговори по притресот на колата во која беше пронајдена торбата со пари во која се лицитира дека има околу 50 до 100 илјади евра. Со парите, Бошковски требал да ја исплати кампањата која неговата партија Обединети за Македонија ја водеше во предизборието, стои во обвинението од МВР. Од Воденица, Бошковски беше однесен во полициската станица Автокоманда. Час подоцна пред паркингот на ресторанот пристигна и сопругата на Бошковски, барајки да и се каже каде е нејзиниот сопруг и што всушност се случува. Ја не сум за тебе обаја. Господја Бошковска, ќе кажете нешто, знаете? Не, не знам ништо. Ја дојдов сега и сакам да дознам што се случува, але одека никој не ќе да даде ништо. Го замолувам полицајцот, бидејќи е службено лице, господата кажа дека не се службено лице, да даде изјаве и да ми објасни што се случува во да баа. Знаете ли каде е пренесен или воопшто ништо? Не, не знам ништо. Ви кажа ли некој? Никој ништо. Се споменуваат пари откриени во автомобил. Да, у нивните глави. У нивните глави. Не може Јубе да биде уапсен сега тука и за 2 минута да има власта пресконференција. Значи тоа е подготвено сценарија од НЕП. И сакам подхитно да ми се објасни мене и на семејството каде е Јубе и што се случува. Кој ви соопшти на вас? Кој ви кажа? Синот кој што гледал како го апсат 2 илјадници Алфи и го обнеле татко му. По неколку часа поминати во полициската станица Автокоманда, Бошковски го вратија на местото на настанот. Во придружба на неговиот адвокат Љубомир Михајловски Джанго, кој е поранешен министер за внатрешни работи, беше извршен претрез на автомобилот марка Ланчија, во која беше пронајдена и торбата. 45 минути траеше притресот тука на паркингот пред Воденица. Во моментот еве ја носат колата полициските служби. Љубе Бошковски беше присутен и неговиот адвокат на притресот. Полицијата веќе подолг период го следала Бошковски како зема пари од една иста личност за денеска попладнево да кулуминира со приведување од кога бил фатен со одбележани пари во црна торба.